Извини, може да ми отвориш гепекот, само да ставам ова? Фала. Фала многу. Can I help me or open the bag? Yeah, thank you so much. Извини, може да ми го отвориш гепекот да оставам ова? Добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Денес сме во Охрид и снимаме едно видео многу интересно и мислам дека ова видео не е во Македонија никаде видено, во Балканов можда. Како што гледате, таму е колата моја и во таа кола ќе пробаме да направиме едноставно видео, ово како социјален експеримент. Значи, јас тука имам актер, дојди брат, остај го најлонот. Значи, претстави се, кој си, шо си, од кај си? Јас сум Крикс, од Охрид сум, снимам за YouTube, можете да ме запратите на YouTube, Крикс се викам, и на Instagram Крикс_МК. Значи, сега да ви објаснам што е видеото. Значи, овој ни е актерот. И он ќе биде како киднапираниот човек, значи ќе биде во колата внатре. И ја, како што гледате, овде имам една црна вреќа и со ова му одам на некој рандом, као: „Еј, извини, дали може да ми го отвориш гепеков, да ми помогнеш да оставам ова в кола?“ И нормално, како секој нормален, и мене да ми понуди, истото ќе го направам. И он кој ќе отвори, овој ќе биде врзан со селотејп устата, ќе вика, ќе бара помош. И целта на видеото е да видиме дали народот во Македонија и општо, ма да има и туристи, затоа викам и општо, да видиме дали ќе реагираат на нешто вакво. Значи, тоа ни е целта на видеото. Мада што ја мислам дека 90% би рекол. 90% ја мислам дека ќе речат као ќе си замине, нема ни да реагираат. Но затоа сме тука да тестираме и да видиме. Да не губиме време, можеме да почнеме одма со видео. Дечки, еве го лепакот, се иде време да го залепиме, брат, само кажи да не те залепиме многу. Да, зашто ова не е вистинско киднапирање, да дојде после видео да не пријави некој в полиција, че се као, ао, ќе мора и нас, леле, после видео ќе има депилирање. Па само ако не стави го или? Ама како, брат? Ќе му ставиме вака повеќе со едно малце. Ми, доволно е. Топ. Не, нема потреба повеќе од две, да му ставиме, влагај, брат, в кола. Значи, влези внатре. Е, ти ќе бидеш киднапиран. Но, таму пушија тука со глата да видиш. Е, така. Е, така, види, стои. И сега, луѓе, ја да ја ставам камерава. Нека стои вака. Имам и наочари. Да изгледам малце, мислам, ја изгледам криминално, подочњаците ме прават малце криминален, ама нека имат и наочари. Е, кога ќе отворам, значи, викај, брат, само да не валкаш, мислам, таму, ама викај со раците, прави, окей? Луѓе, идемо! Може да ми помогнеш да го отвориш гепекот, само да оставам ова? Гепекот да го отвориш. Не можам, тешко е. Фала ти многу. Луѓе, за се не реагираат. Си замина човекот, како што гледате, и не реагираат. Те не го гледат уште. Ама ој ме ние наследен, значи, гледаше цело време, легни, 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 ој ме на друг. Луѓе, уште гледат човекот, значи, цело време ој застармин ме гледат. Може и да ме пријави, немам појма, али ако дојде до пријава, мислам дека као не, нема потреба. Ни избегаа сите луѓе, до сега беше фул, а сега нема никој. Е, ова е со точков, чекај. Извини, може да ми отвориш гепекот, само да оставам ова? Е, овде. Фала, фала ти многу. Ништо не виде, ништо не чу. Фала ти многу. Слободен си. Тере. Фала. Чути! Значи, луѓе, замина, ми вика така нека е, респект до братот, не поверва, ама добро, и реално млади сме, не е за вервање, не сме криминалци. Ајде, Крикс, лежи, брат, да отвориме на следен. Извини, може да ми помогнеш гепекот да го отвориш да оставам ова? Е. Фала многу. Гледа човеков, не реагират. Гледаше човекот, ама не реагираше. Мислам, ајде, гледате, затоа викам, 90% луѓе не реагират. Е, ќе му речем на овие што идат. Извини, може да ми отворите гепекот да оставам ова? Can I help me? Oh, open the back. No, no, open just the back. Yeah. Yeah, thank you so much. Брат, викај поише, значи, не, мислам, те видео, ама викај, викај, давај енергија, лупај се, одземи да се вадиш. Океј, за сега нема некоја реакција, као што видовте, значи, само еден човек одеше надолу и гледаше, не реагираше толку, само се вртеше, а другиве сега фазон само гледат и стварно не ми ништо спец. Извини, мој да ми отвориш багажот, само да оставам ова една секунда, ако мој. Пријатно. Ево мој мен овде. Извини, мој да ми помогнеш да го отвориш гепекот да оставам ова? А, ќе му игнорират. Мој да ми го отвориш гепекот да оставам ова? Една секунда, е, фала ти многу. Никој да се не сад. Тешко е. Само отвори го. Е. Фала ти многу. Значи, виде, ама не реагират. Ено, се вртит, се вртит. Се вртит луѓе, не знам, мој да се врати да пријавит полиција, ама искрено не верувам дека тоа би го направил. Еве, ќе го направам на девојчињава. Извини, мој да ми помогнеш гепекот да го отвориш? Една минута, само да го отвориш. Е, фала ти многу. Е, фала многу, девојче. Девојче, ништо не виде. Важи. Тоа е тоа, брат, браво. Значи, викај, уште на двајца да направиме, после ти идеш на два. После мене ќе ме вртиш. А за сега супер тераш. Луѓе, ставите лајк, субскрајб на видео, затоа што е многу јако. Оп, дечки, јас се извинувам што го прекинав видеото, но мора да ви кажам една многу битна информација. А тоа е дека официјално во Хет колекцијата ни се придружува и ова мајца, мислам, овие мајци, затоа што имаме црна, имаме и бела, која, као што гледате, во моментов ја носам. Ги имаме достапни во сите величини, од најмали до најголеми. Исто така имам да ви кажам нешто многу важно. До 30 јуни, кој купи, дали купил мајца, блуза или дуксер, нека ме прати на мојот Инстаграм профил Хец и ќе добие поздрав во наредното видео, значи со ваша слика и со вашето име. Таа да побрзајте, значи бидите и вие дел од Хец екипата што побрзо и да добиете поздрав во наредното видео. Значи, мајциве, дуксерите и блузите можете да си ги набавите на Хец Clothing, а сега идеме назад со видеото. Стави лајк. Идемо. Дечки, сега е време да се замениме. Сега Криксот ој да прашува луѓе, а ја ќе седам натре, ајде, брат, излегви. А да повели наочарите сега ти. Та, добар си, брат, изгледаш ко криминалец. Е, сега ја да се врзам со устава. Со устава. Со лепак во устава. Ева, ева. Само држи го вака да не се изгуби тоа. Уште една ќе редиш, да? Како ќе скинеме? Значи, луѓе, Хец сега влегвит в кола. Правиме замена, јас ќе бидам со пакетов, мислам со ова, со најлон, со што и да е, а тој е в кола. Ајде, луѓе, време е да почнеме. Еве идат еден господин да го прашаме него. Господине, едно прашање, дали ќе да ми помогнете да отворите багажов на кола, да го оставам внатре? Фала ви. Тука. Ајде, видите. Готово и Готово, готово, готово. За ова ништо не видовте. Здраво, господине. Дали може едно прашање? Ќе можете ми помогнете да отворите гепеков на кола да го оставам внатре? Благодарам. Фала. Мирен! За ова ништо. Ништо не знаете. Ево, се сврти пак човекот по три пати. Три пати се сврти човекот. Реагираш, ама еве му оде на камерманон сега. А, за на YouTube. За на YouTube. Ова до сега најона. Тоа е тоа. Господине, фала ви. Да те гледате, реагираше човекот. Браво, респект. Респект за човекот. Ајде. Најуба реакција што имавме, луѓе. Респект за човекот. Поздрав до него. Како и да се вика, нема везе. Девојче, извини, едно прашање, може за помош да ми го отвориш багажов на кола, да оставам кутија внатре. Фала. Да, да, само отвори го. За ова ништо. Чути натре. Чути. Чути. Добар ден, господине, едно прашање, една молба поточно, ќе може да го отворите багажот на кола да оставам кутија внатре? Ќе може да го отвориш багажот на кола да оставам кутија внатре? На кола, да, да. Фала. Отворено е, само да го клам. Затвори, затвори, затвори. Не изреагира братов никако, ама нема врска, битно отвори. Дечки, следниот човек што го застанавме беше полицаец и неговиот дел не смееме да оставиме во видео, затоа што он реагираше и му кажа на Криск, кажувај кој е побрзо, сакаше да го уапси, сакаше да викне полиција да дојде и затоа не смееме да оставиме тој дел, но морам едно да кажам, дека после овој дел ние ќе настрадавме опасно. Се приближи, ја го видов дека ме прашува кој е овој натре човеков. Да? Ме праша кој, не е битно, му викам. И што му рече ти, не е битно. Аха, не е битно. Ајде, ја. Да паднавме во проблем. Сега биче си ебано. Ајде, Крик, збори. Ајде, бе, тоа. Тоа е тоа од прејков, како што видовте, тргна наопаку. Нада, фала ви што гледавте ова видео. И нека колку лајкови да направиме уште нешто побудало во Охрид. Па не знам, 1500? 1500 лајкови, што реално вакви прејкови, како што гледате, оде на страна, че ми ја слика таблицата, после видео во мој да ме пријавит, исто така ако гледа некој од полицијата, поздрав до вас, значи немаме лоша намера. Ништо лошо не правиме. Значи, само сакаме да видиме како луѓето би реагирале. Та да, 1500 лајкови ново видео и снимаме нешто полудо. Ајде, имајте убав ден, а од нас поздрав. Чао!